Добро вечер, почитувани. Секој петок термин резервиран за емисијата Импромту. Денеска во емисијава ќе зборуваме тема образование, може да се каже. Затоа што некако периодот е поврзан со уписите на првачињата, и ќе ги земам во основното образование, токму поради тоа и гости во регионалната телевизија ОДВА, представници од основните образовни институции, дел од нив, затоа што верувам дека моите денешни гости ќе зборуваат во име на сите директори кои што се во основните образовни институции, генерално сите ги имаат истите и проблеми, но и успеси, може да се каже, затоа што на ниво на град Охрид, навистина може да се пофалиме дека имаме убаво образование со доста успеси кои што го постигна основците. Ете, уште еднаш ќе напоменам во емисијава, ќе се насочиме претежно на основното образование. Да ги најавам моите вечерашни гости. Еве, ќе започнеме од директорот на Основното училиште Христо Зунов Тони Симоновски, потоа заменик директорот на Основното училиште Братство и Единство Силвана Алачовска и Јордан Пуровски, директор на Основното училиште Свети Климент Охридски. Добро вечер, добро ни дојдовте. Добро вечер. Догледачите на ОДВА. Јас ви ќе кажав, периодот е за запишување на прво оделенци во основното образование. Во текот на целата година зборуваме дека нема доволно дечиња, дека некако и училиштата почна борба на некој начин да бодат кои ќе се ги привлече повеќе во своето училиште, за да се постигне она минимална бројка за да има настава и за да не се укинуваат паралелки. Не. Па еве како течат уписите, веќе се во тек. Повелите, кој би започнал? Добро, во текот тој месец мај, упис за првачиња, джагор малко и од родители од нови дечиња во училиштата, така да. Кај нас константно се доаѓаат, се запишуваат без никакви проблеми, значи, ево, ќе ги потенцираме документите кои што треба да ги имат. Тоа е извод од матична книга на родени, лична карта од еден од родителите, копија се разбира, значи, и тука се тие медицински потврди од на стоматолог и од вакцинација на дечињата. Во нашето училиште без проблеми течат уписите, се надевам и дека и во другите училишта, сега за сега е добар бројот, бидејќи во нашето училиште ги имаме тие пет паралелки, константно, значи од прво оделение до девето оделение, мислам дека бројот ќе се исполни, така, колку што треба. Барем сега за сега така. Сега за сега, да, имаме добар континуитет на запишување на првачиња. Така. Во основното училиште Братство Единство, исто така, уписот започна од 2 мај и ќе трае до 31 мај. До сега секој ден си доаѓаат родители, некаде имаме околу 45 ученици до сега запишано. Инако имате и втор уписен рок за родители кои што не се во можност сега да ги запишат децава во август. Меѓутоа, ние сме должни и деца кои што ќе дојдат на 1 септември да ги запишиме. Затоа што е задолжително е, и затоа до 31 мај имаме време уште и очекуваме родителите, а се надевам дека ќе имат родители и деца и во вториот пописен рок. Така, законската должност си ја исполнат. Ова на некој начин и подсетување за родителите, родителите да побрзаат. По Свети Климент, повеќе го нема оној проблем кој што го имаше години назад, така, намален број на деца. Така, да, значи во основното училиште Свети Климент, исто како и во сите државни училишта, уписите се во тек. Ние веќе имавме последната активност од кампањата за упис на прводеленчина, односно запознавање на родителите со единствените услови кои што ги нуди нашето училиште привршуваат, така да, значи, бројката е одлична оваа година, значи веќе го имаме пополнето, значи два бројката која што имавме замислено, односно која што најмногу ја посакувавме. Повторно ќе функционира минатата година веќе имавме три паралелки, но заради просторни услови оваа година се стремиме нормално и заради наставен кадар да имаме две паралелки и моментално исто така ќе градиме уште една училница, бидејќи интересот на родителите за условите што ги нудиме се поголем и првпат оваа година до овој датум, значи некаде докај можам да кажам 16 мај имавме бројката која што ни беше како таргет нас на уписната политика која што имавме за цртано и за во подрачното училиште во Далја, но и за во централното училиште, а исто така доста родители уште се јавуваат и очекуваме таа бројка и да се зголеми.
споменавте описна политика, та на некој начин континуирано тече во текот на целата година. Со се она што ние информираме што сте сработиле во текот на годината, на некој начин или подсвесно влијаеме на сите родители да си го одберат дека училиштето каде ќе го пушта своето дете, но понагласена описна политика навистина имаш овој период. Еве конкретно имавме прошлиот викенд на градскиот плоштад представување на основното училиште Свети Климент Охридски, но и кај вас имате државни така, натпревари. Имавме ова имавме сето тоа допринесување или апсолутно, значи повеќе активно се одвиваат во нашето училиште, како што рековте цела година е уписна. Така. Односно да придобиете првачиња. Меѓутоа ево сега имавме пред два дена и посета од градинките од најмалите, mm-hmm. односно идните првачиња кои што се запознае со просториите, начинот на работа на училиштето и добре дојдени се. Значи, и така, ако се добри тие средби, да тој прв контакт со училиштето да го избегнат учениците кои ќе дојдат на 1 септември. Убаво е, убаво се причекани, значи, од нашите колеги, дури присуствува на часови, кај што можат да видат со другите ученици од помалата група, малку и да се дружат, да ги видат физкултурната сала, спортските терени, кабинетите по информатика, така да исто така и тоа влијае да се одлучат родителите каде би ги запишиле нашите деца. Меѓутоа, сепак, успесите кои што ги нижат училиштата се може би и главниот репер во однос на запишување на нивните деца. Така. Сите училишта на некој начин се специфични, и вие кои што сте тука одбрани, јас веќе кажав и во најавата дека зборувате во име на сите директори, нека не ми забележи што не се поканети и нема ни можност не мислите да бидат одеднаш, но некој сте една прилика со други ваши колеги ке разговараме. Но, еве, во Централното градско подрачје сте скоро сите лоцирани. Со тоа што две се на фреквентни, да речем, улици, ете Свети Климен се издвојува, може би, со местоположбата и некој поем плюс, може би, добива поради тоа што нема добро автомобили. Да, исто убав поглед од другата страна. Но, што е тоа што родителите најмногу бараат при уписите? Така, значи, по моје и јас, како моето дете ова година, прваче, секој родител бара, значи, грижа за учениците, значи, хигиена да биде на високо ниво и нормално квалитетна настана. Значи, знаеме дека образованието е клучно за едно дете, значи, како ќе се развива. Посебно, значи, до најмала возраст, од која почнуваат да се образуваат, секој родител веќе е свесен, значи, каде да го запише своето дете и нормално овие работи што си во училишта ги нудат и ги презентира, на еден начин му олеснува на родителите за да ја донеса таа одлука. Значи, не е како порано доколку припаѓа, нека сега имаме родители кои што живеат веднаш до некој училиште, но при тоа се одлучиле да го носат своето дете, иако е оддалечено, значи, 2 или 3 километри до другото училиште, со цел да нивното образование биде поуспешно. Затоа, значи, веќе и нашето училиште зборува, значи, нашето имото беше не квантитет, квалитет, и тоа веќе оваа година можеме ќе подискутираме подоцна и за надпреварите, значи, за освоените награди и признанија кои што ги направија нормално нашите ученици, благодарение на нивните наставници и ментори. Сите училишта, што е еден убав знак, си има некоја како заштитна боја, може да се каже, со тие униформи кои што ги добија. Мислам дека сите веќе имате униформи. На некој начин ги заштитувате и самите ученици од оние кои што влегуваат во училиштето. Убаво изгледа. Во секој случај се добиваат како... Поголема е добро дека што ги имаме тие униформи. Првокласната разиденост е намалена на минимално ниво. Меѓутоа, добро е и во однос на други, од безбедностен аспект. Сите знаеме, значи, тие првачиња кои ќе дојдат со униформи, одма се знаат кој е училиштето, бидејќи го носат и емблемот на училиштето, меѓутоа и личи. Личи го е да во едно училиште кое ќе се излези на одмор, да се видат учениците. Одма можете да приметите доколку има странно лице во школскиот двор или други некои аспекти по улица. И сега да кажем и негативните аспекти, ако, например, нешто се направи надвор од школото, во униформата, сепак е бележено на нашето детенце на некој начин. Многу повеќе е со униформите да ги имаме. Ево, веќе кај нас ги имаме трета година. И родителите и како сакаат да прифатат и новите генерации да ги носат униформите. Семони од 9 одделение моја функцира. Добро, продолжен престој. Како една придобивка, верувам дека родителите бараат, ете се тргнувам само од себе со оглед на работното време кое што го имаме. Треба да сме сигурни каде се и дали се изгрижени децата. Функционира ли во училиштето? Кај нас да. Имаме три наставници во продолжниот престој, прва смена, втора смена и онај ударен термин кога е, значи, промената на дечињата.
Од 10 до 14 часот имаме двајца наставници, каде што се решаваат тие домашни задачи, каде што се учат градивата, така да и така како се е посетен. Имаме дори поголема бројка на ученици кои што сакаат да го посетат дневниот престој или целодневниот престој. Претежно помалите до 5-то одделение, меѓутоа и така како е добро дојдено, бидејќи стварно новото време изискува од родителите голем број на обврски. Да, и кај нас исто имат дневен престој. Родителите се доста задоволни, затоа што деца си ги работат домашните, и учат лекциите на школа, и така да родителите... Така, дома се веќе слободни. Дома се слободни, но мало ореснување за нив. Има ли голем интерес во Брест? Па има доста голем интерес, има многу деца и доста добро функционира. И сега кажа се има настави на македонски и на турски јазик? И на турски и на албански. И на албански јазик, и за сите. Имате посебна, со посебен наставник? За сите, со посебен наставник. И добро функционира, имаме простори со нагледни средства, опремени, така да се тече и таа настава таму и активност. Знам дека функционира повеќе одлично во Свети Климент. Така да, кај нас продолжниот престој функционира безпрекорно, еден начин, значи, со наставата која ќе комбинираме, добиваме целодневна настава. Тоа е знак, значи, ние веќе во повеќе училишта од различни држави, значи, со Словенија, и Австрија бевме, значи, уште пред, може би да кажам, 6 години. Значи, принципот е заслова на тоа, но тука гледаме дека имаме и приватни училишта, значи, те е најсоодветен тој начин, значи, на целодневна настава. Кај нас едносменското работење ни овозможува токму овој пристав, значи, кај нас е вистина, се вика, продолжен престој, но е целодневна настава, бидејќи веднаш по завршувањето на часовите на дечината се приклучуваат кон тој продолжен престој, најчесто од прво одделение знаеме со адаптација завршуваат 11 па натаму ги прифаќаат и продолжуваат во продолжен каде што имаат слободни учебнички активности, потоа значи нормално работат за тематиката која што имале во текот на денот, ги завршуваат своите обврски, некаде последното дете, значи моментално оваа година беше до 17 часот, во 17 часот родителот си го зема, така да имаме една целодневна настава, каде што и еден од кличните работи што му се допаѓа на родителите при избор на нашето училиште. Исто така, значи, кај нас продолжниот престој се изборивме да имаме, значи, работен во самото училиште и продолжниот престој веќе ни започнува со започнување на учебната година, значи немаме потреба од барање согласности, како што го правевме тоа изминатите години, веќе имаме стален работен тука и најчесто со барањето на согласности се губеше време, бидејќи најчесто почнува на 15 септември, а сега веќе од 1 септември децата си се згрижени, во нашето училиште има два одделенски наставници, значи кои што во две групи се поделени, прво и второ одделение, трето, четврто и петто одделение, значи таа возраст го посетуваат. Нормално, најмалата група, значи прво, второ и трето одделение се најбројни, за разлика од четврто и петто, каде веќе се поголеми, дел остануваат, дел веќе можат и самостојно да си одадат своите домови. И сега споменавте просторните услови, ги задоволуваат ли училиштата овие просторни услови? Да. Имате ли доволно и кабинетски настави? За се има ли доволно простор? Мислам дека поголемиот дел од училиштата во Охрид се токму по кабинетски настави оддамна направени. И се практикуваат тие кабинетски настави. Најдобро, сега искуството го покажува дека наставата се одвива и знаењата се даваат во кабинетските настави. Имаше еден период каде што си имаше измена во однос на поставување, на, односно занемарување на кабинетската настава, меѓутоа се покажа како недобро. И ево ние во Христо веќе го враќаме тој начин на кабинетска настава, бидејќи тука имаат голем број на предметни наставниците, например, кабинетот по хемија или физика, каде што стварно може да се остават голем број на предмети како нагледни средства кои што и како користат во наставата, велам и за сите предмети други. Така да мислам дека е најдобар начин. Просторните услови со зголемувањето на бројот на предметите во училиштата се стеснати, меѓутоа сепак изновуваме простор за да ја направиме таа кабинетска настава. А колку имате помош од локалната самоуправа? Или дали доколку има потреба се реагираше до Министерството за образование, излегувале во преслед за некои дополнителни работи кои што излегува во текот на годината покроние, знаеме финансии кои што беа задолжителни и точно се знаеше колку ви се доделуваат. Па добро, средства секогаш се потребни што повеќе за подобра настава, така. Меѓутоа имаме слух со локалната самоуправа, сме во дослух за голем број на работи кои што излегуваат во преслед.
за да ги задоволиме потребите. Меѓутоа, сепак, зградите од основните училишта во Охрид сите како од по-одминато време. Во нашето училиште, стварно, дограмата е веќе дотраена, кровната конструкција која што треба да се променат. Веќе имаме аплицирано со проекти, значи, до повеќе амбасади, меѓутоа и до Министерството за образование. Речено ни е дека за многу брзо ќе дојде до промена на барем еден од тие сегменти, или дограмата, или кровната конструкција. На големо наше задоволство ќе биде да се реализира тој еден таков проект. Така, значи, преку проекти генерално се обидувате да ги решите проблемите? Да, со локалната самоуправа имаме одлична соработка и нормално за ние ще викаме да сите сладки маки што ги имаме, се обраќаме токму до нив. Ние сме многу задоволни како училиште што во основното училиште Свети Климент Охридски го изградија, значи ти изградија две игралишта, изградија детско, современо детско игралиште, каде што е со гуминирана подлога и со најсовремени реквизити, кои што представува едно одлично катче за најмалите. Значи, од прво до пет оделение, искрено, значи, ни го заличи дворот, тука имаме нон-стоп жагор од децата и децата доста време и во свободните ученички, но и по завршување на наставата и самото местно население и сите останати си доаѓаат тука и го користат тоа детско игралиште, кое што од една страна е безбедно, но исто така се направи првото спортско игралиште со гумена подлога, која што е исто така едно прекрасно место и кое влијае во голема мера за безбедноста на учениците, посебно за сите ученици, но и за најмалите. За најмалите се часовите по физичко и здравствено образование токму ги одвиваат на ова, каде што секој дете кој и да падне, значи немаме никаква повреда, значи немаме ни гребнатинца, ни веќе и мекови. Вистина прекрасно и за играње. Исто така, значи, ти со децата од поголемите, значи, и ние сме играли со наставниците. Вистина, прекрасно е чувството да не играме на такво игралиште, така да сме многу, покрај тоа се изгради и трибините за тоа спортско игралиште и сме многу задоволни. Значи, тоа го направи нашето училиште, покрај тоа што имаме и спортска сала во самото училиште, го направи веќе комплетно баш училиште како што го имавме ние замислено, како што беше нашата визија. Едносменската настава е во Свети Климент, затоа што дозволуваат, нели, условите со помалку деца може така да се функционира. Кај во останатите знаете да се оди во две смени, да. Но сепак добро сте организирани, како што кажете, со проложниот простор и со све останато, така да се покрива на простор измеѓу кој што им е потребен на децата. Што е со исхраната? Значи, тополоброк има ли потреба? Се уште го нема, меѓутоа кај нас е добро организирана исхраната во нашето училиште. Концесионер е познатиот Охридски бренд Житолеп, кој што во моментот на користење ги прави пецивата. Гледаме да бидат тие што по-здрава исхрана, значи се стават во спанак, зеленило. Се дава, значи, во исхраната исто така овошје, дали е тоа банана, јаболко, јогуртот тука го земаме, значи. Се стремиме кон таа здрава исхрана и можам да кажам дека сум и родителите, и ние, и советот на родители, кога го имавме тој состанок, дека се презадоволни од сега за сега начинот на исхрана во нашето училиште. Меѓутоа, секако дека понатака треба да гледаме да се врати таа оној стар начин со топлиот оброк, со супата, со компотите компоти и така натака. Да. Меѓутоа, сега за сега сме стварно презадоволни во однос и на релација Житолеп Христо Зунов, односно на квалитетот на исхрана. Како е регулирано? Исто и кај нас е регулирано, исто и Житолеп и кај нас. Направихме реклама, фактурата на крај. Да, ќе се трудиме од септември да направиме една екипа за да направиме некој мени за здрава храна за децава, за да ги одвикнеме од лошата исхрана. Значи тоа континуирано се делува кај децата што треба, што не треба. Да. Така да доста се, доста се задоволни, меѓутоа сепак треба повеќе да се вложи труд за да децата да поздрава да се хранат и со едукативни предавања за здрава храна. Така, значи не е задолжително хранењето во училиштето? Не, не е задолжително, да. Абсолютно. Не, не е задолжително, меѓутоа. Тоа е обидување на родителот. Колку повеќето децава се хранат, да. Наутро имаат ли време или е полесно кога веќе е приплатено детето? Повеќето се хранат затоа што е лошо да излегуваат од училиштево и да купуваат од продавници, нормално. Така. И ради безбедноста, можам да кажам, тука се во кругот, во училиштето, во мензата, бидејќи имаме посебен простор кај што се консумира, да,
Храната е, мислам дека е доста квалитетна во однос на обкружувањето, се тоа нашето го нути. Имаме училишна кујна и може да седнат, да јадат, значи да не излегуват надвор на улица, да одат по продавници да купуват. Во училишната кујна се јадат. Така да, и кај нас во основното училиште си имаме, значи, училишна трпезарија и кујна. Нормално, значи, кујната според процедурата си се издава на најсоодветен начин и си се добива концесионера. Оваа година веќе со советот на родители и изминатите години работевме макотрпно, но оваа година веќе успеавме нашиот труд да се оплоти и веќе го отпочнахме тој проект за топол оброк и во нашето училиште веќе сме мислами дека и први што служиме таков топол оброк. Најчесто се храна за топол оброк децата од продолжен престој, бидејќи видовме дека, значи, на тој временски период што го поминува таму е необходен, значи, да има топол оброк. И веќе си функционира, значи, одлично е прифатен, па се надеваме здрави од септември истиот да си продолжи. Нормално тој топол оброк е изготвен спрема правилникот од Министерството за образование и наука, тој го има на веб страната од МОН. И тој топол оброк, барањата од советот на родители и од училиштето ги вклопивме заедно, така да имаме едно богато месечно мени, кој што на почеток родителите дава оценка, значи, кој нормално гледаме сите оброци што ќе ги стават да ги носат во еден ден, но да нема и таков оброк, каде што децата не би го јаделе и нормално со разговори од советот на родители и училиштето тоа го успеавме да го направиме. Така е, сега, ќе повторно ќе ви навратам на уписите. Нели со тоа и стартувавме. Сите дечи не задолжително на основното образование, значи тоа мора да го направат. Знам дека законски мораше и на логопед, или логопед да има во училиштата, тоа веќе го имате, ќе кажете ви како функционирате. За среќа во сега веќе имаме скоро во сите училишта дефектолог. Дефектолог веќе добро. Немавме, да. Се уште логопед година, немаме, од минатата година, значи на голема среќа, за жал се повеќе има потреба од стручни лица. Логопед се уште немаме, меѓутоа дефектологот и како има работа во нашето училиште. А доколку има потреба од логопед, се користи која стручната служба од училиште? Стручната служба, па ево сега и во приуписот се врши едно мало тестирање на сите нови провачиња. Тука се, значи, педагошко-психолошката служба, тука е и дефектологот. И самите родители веќе се отворени и ги кажуваат проблемите со кои децата ги имат. Што побрзо би ги кажале, што тоа подобро и детето ќе биде обсервирано од целата служба, а училиштето се во функција на учениците. Какво и да е, значи, тоа е наш ученик, детенцето, со кои проблеми да ги има, би се трудиле да ги надминеме, заеднички да ги решиме, значи, со семејството и училиштето. Така, значи, во Кајна за среќа, значи, кога беше и огласот за дефектолог, имавме среќа што на конкурсот се пријави дефектолог, но со стручна подготовка, односно магистерски труд логопедија, така да, значи, те дефектолог логопед кај нас и исто така, значи, тоа не е едно дополнително што го нудиме како училиште, сите деца, значи, кои што имаат било каква корекција на гласчина, значи, веднаш се работи со дефектологов логопед, покрај тоа, значи, таа одлично работи со останатите деца. Моментално, значи, некаде околу 53 деца ги секојдневно, секојдневно работи и тука, значи, веќе ние во нашето училиште имаме таа стереотипија веќе е трната, значи таа не е стручен со работник, инклузивен дефектолог логопед, каде што знаеме, значи, не е никаква сиве дечина, некоја буква не може да ја каже, некој гласче, значи веднаш се работи со него, дури се работи, значи моментално стручната служба во нашето училиште работи на помагање на пишување на домашни задачи. Значи целта е стручните соработници, посебно кај родителите, да ги трнеме тие стереотипи дека оди кај психологот, педагогот или дефектологот, најчесто асоцира доколку оди на психолог или педагог, детето направило некаква некаква работа што не е дозволена. Сега моментално сме толку вклучени, толку силно работиме, значи цела стручна служба што примерот од одредена причина родителот не може да заврши домашната задача со ученикот, па секојдневно искрено ги најдвам стручната служба кај што работи со одреден број на ученици во однос на домашна задача. Пример, има потешкотија при совладување на одредена лекција по географија, па нема време да чека, пример, ако е тоа понеделник, четврток му е дополнителна настава. Значи, може веднаш истиот ден стручниот соработник да му помогне за тоа. Така да тие работи одлично функционираат и веќе имаме при обсервацијата од почетокот на учебната година, кога се евидентирани тие деца, значи сега имаме прекрасни резултати. Така, што е со одлеченијата кои што имаат потешкотија во развојот?
За нив треба или согласност од родителите за да одат во посебни паралелки кои што се наменети исклучително? Па треба, значи се вршат, значи во зависност од проблемот кој што го имаат децата, сигурно си и медицински се подкрепени, тие со медицински потврди, меѓутоа имаме разбирање за дечињата кои што заостануваат во процесот на образованието, потоа заедно со семејството и со стручната служба разговараме на крај дали да го продолжи одделението или уште еднаш ако треба да остане во истото одделение. Како што рече и колегата Јордан, значи стварно сите училишта максимум вложуваме токму и на оние дечиња да ги исправиме на прав пат. Неколку случаеви имало кај нас, значи дечињата да почнат од нула, би рекол, кога ќе дојдат на училиште, а веќе во второ, трето одделение да се приклучат кон во воспитно-образовниот процес, значи компактно со сите други ученици, и тука ни е сатисфакција да продолжиме во однос на работата со тие дечиња, значи не сакаме веднаш да ги изгубиме и да кажеме не, меѓутоа се вложуваме самите себе си за секое детенце да си го најде својот пат во воспитно-образовниот процес. Основата е давате. Апсолутно, да. Колку и да се труди родителот, секогаш во домашното воспитување пред се, но сепак ја стојам на тоа дека основата се дава. Меѓутоа, кога ево еден апел до родителите, кога домашното воспитување, мислам дека ова поново време, многу повеќе време треба да имаат за децата и да разговарат. Делот до домашното воспитување придонесува за добро одвивање на воспитно-образовниот процес од најмали, значи од прво одделение па до девет одделение. Мислам дека овој нов терк на живење, овие нови правила на живење ги запостовуваат децата. Многу треба да се разговара со децата. Многу од проблемите првпат и тие самите ги дознаваат, ние што први ги дознаваме на училиште, а тоа е веќе закаснато. Така. Токму тоа занемарување на дечињата да нема на кого да се искажат, а или да се направи некој разговор со нив. Така, значи, мајка и родителите да ги потигнат. Апсолутно. Во семејството не да се препушта се на образованието. Тука во да, во однос на децата кои што имаат потешкоти на во учењето, да, значи доколку сакаат да се префрлат во посебните паралелки, такви паралелки има нашето училиште, значи тоа што од 68-та година, значи каде што официјално се верифицирани за со лесни пречки во развојот. Секако мора да имаме, значи, тинаут и мислење од соодветна стручна служба, значи тоа се доктори, лекари, но нормално треба да имаме и дозвола од родителот, значи нормално со поднивно барање да биде таму. Сега, значи, со ова што беше проектот, значи што ги спомнуваме заедно од дефектолозите, веќе постои инклузивно, така да за ученици со кои што имаат одредени потешкоти, тоа се одвива инклузивно, значи тие ученици си одат во самата настава, значи во редовната настава, инклузивниот дефектолог работи со нив, дали ќе седи најчесто, значи си седи на час, следи, обсервира, помага, со цел да не се осети, значи, намалено време на останатите ученици од страна на наставникот. И тоа исто така одлично функционира и имаме одличен напредок. Значи, многу е важно да имаме соработка со родителите, барем до сега сме имали со сите родители соработка и успехот е загарантиран. Така да, значи, доколку ученикот не може да ги совлада, тоа веќе се упатува до наводот и мислењето од стручни лица кои што го кажуваат, тоа веќе тогаш самите родители ги префаруваат учениците во посебните паралелки, каде што учат ученици со посебни образовни потреби, бидејќи таму бројката е помала и веќе многу полесно ги совладуваат тие наставни програми кои што ги имаат за тие ученици. Еве, ние во информативните блокови скоро секојдневно информираме за успеси на учениците, без разлика дали од основно или средно образование, тука не ви издвојуваме ни едните ни другите, на кој натпревар да суди, секогаш со грш награди се враќаме назад, значи имаме доста талентирани дечиња и тоа може да се забележи дека едно дете го има на повеќе области. Значи кога е талентирано, тоа е основно образование, тоа. Јас можам да се похвалам ево во име на сите колеги од сите образовни основни институции, дека стварно имаме и такако голем број на награди на регионално, општинско, па дури на државно ниво. И можам да кажам дека сме препознатлив знак во Скопје, веќе тоа дете доаѓа од Скопје. Да, и што стварно годи. Тука е и успехот на сите колеги, на сите наставници, ментори на дечињата. Минатата година со еден грст државни награди, па и олимпијади бевме. Веќе имаат потреба дури и тие друштва, како што се, ево, кај нас одржа сега во моментно државниот надпревар по физика. Значи, да бидат поголем број од тие надпревари во Охрид. Меѓутоа, сигурно, со разговор дека ќе прифатим и уште такви некои надпревари. Добро е тоа и за промоција на нашето образование во Охрид,
Меѓутоа, секако и промоција и на самиот град, бидејќи ние имавме некогаш околу 420 учесници на напреворот по физика. Добро беше организирано. На голема среќа, значи, охридските училишта ги понесува првото и третото место државна награда. Така да, стварно имаме еден огромен успех во основното образование. И нашето училиште може да се пофали со голем број на награди на прво место на општински, регионален и на државен. Дури имаме и на прво место на светско ниво. Пет ученици од нашето училиште беа во Сан Франциско. А, исто така прво место државно, на државно ниво имавме многу освоено. Така да се по информатика. Мислам, тоа беше информатика, со помошна географија, проект се работеше. Исто и јас учествував, меѓутоа наставничката по информатика беше со пет ученици. Одлично, и да ви работи, и се радувам кога ќе слушам дека наши ученици и во средните училишта исто продолжуват со учество на надпревари. Така, значи, во однос на наградите, секој училиште работи, значи, и наставниците со цел на крај, значи, на крајот учебната година која се организираат и овие надпревари, да имаме соодветни места. Веќе изминативе години, значи, сите работи што ги правевме во училиштето со благодарение на наставниците кои што ги прифати и на родителите, веќе дојдовме до еден поголем квалитет и до повисоки резултати. Веќе изминативе две години, значи, нашите ученици од основното училиште Свети Климент Охридски забележуваат се повисоки резултати, бидејќи ние заедно со стручната служба водиме на добра евиденција, значи, како се освојуваат наградите. Оваа година, значи, успеавме 36 први места на регионални и општински надпревари, со што се добивме, значи, 36 места за во државен надпревар, до сега имаме, значи, те во сега во текст и други надпревари, три државни први места имаме на државните надпревари. Така да сега се последно, значи, сега овој викенд во сабота одат природни науки, биологија, македонски, па да ги дочекаме и тие, па се надеваме дека ќе стигне до датум 24 мај, кога организацијата за локалната самоуправа и званично ќе им додели награди и признание на сите ученици од градов кои што вистина успеале да направат еден голем исчеков. Сите знаеме, значи, ние претходни како наставници, што значи да се учествува на државен надпревар и што значи да се освои било кое, значи, ти попалница, викам, на државен, тоа е неверојатно искуство, а не пак да се освои, замислете, прво место на државен надпревар. Затоа сме исто така многу и да ги попалим и сите ученици тука јавно, значи, то целиот град кои што успеале да се пласираат на државно, исто така ги пофалиме нивните ментори, бидејќи знаеме колку време и колку е тешко да ги подготват учениците и заедно да настапат како еден тим и со нормално да дадат успех, како што го имаме на ниво на целот. Утре државен надпревар по македонски во Прилеп, мислам дека во Прилеп ќе се одржува, и имаме и ние ученици од Братство Единство, а имавме ученики по англиски јазик на државен. Очекуваме. Исто така, во сабота, да, утре, е државниот надпревар по природни науки и биологија. Квалификувани се 20 ученици од нашето училиште, така да се надевам за плодна... Плодни награди, така да. Пак ќе видиме. Сепак велам дека стварно образованието во Охрид е на добри носи. Не можам да прашам за екстерно, затоа што знам дека лани поминавте добро. Годинава, колку што сум во тек, поднесе на некоја иницијатива да се укини, дали ќе има можности, дали ќе се укине воопшто, тоа ќе видиме во текот на овој период ќе информираме, но доколку има и годинава, верувам дека исто сте подготвени, затоа што... Комисиите се направени, да, целиот план веќе имаме, значи, проверка на компјутерите се направи, значи, вклучени се... Значи, си работиме, а видиме подготвени за... Значи, најдобро да сме подготвени и немаме веќе изминативе години, веќе немаме проблеми, така да за тоа веќе... Веќе е познато. Веќе имаме искусство. Така. Искурзи, овој период ви се значи што се преку Министерството за образование заложителни, дали се реализира? Да, значи, кај нас екскурзиите во наше училище останат, значи, наставата во природа, сега ќе се реализира на крајот од мај, значи, сите законски процедури си беа запазени, си беше избора најповолен понудувач, кај нас наставата во природа ќе биде во Кожув, значи, мислам дека од моралиштото Михајлово, така да исто така и минатата година беа таму, па сите услови ги задоволува и беа многу радосни и задоволни
и родителите во однос на цената и таму, значи ми имаме апартманско сместување, така да многу убава природа кој што има соодветни услови за одвивање на настава во природа, има учебници во природа, но има и многу други реквизити. За наставата, значи за екскурзијата во трето одделение, оваа година значи поради малце повисока цена од страна на понудувачите, беше од моја страна значи прекината и нема да биде изведена, но се надеваме дека во иднина ќе биде, бидејќи сметаме дека цената беше повисока, бидејќи беше пријавен само еден и најчесто може би и слушнал дека само тој па цената повисока, но првпат и ставаме вака до знаење на сите агенции кои што пуштаат понуди дека во нашето училиште покрај тоа значи се води голема сметка, значи учениците добијат покрај тоа што да добијат квалитетно, но и да биде значи цената пристојна. Времето не дозволува импровизација во однос на тоа и во нашето училиште, значи ево денеска се враќаат од настава во природа, 5 дена во автокамп од Крани, бевме се во секојдневен контакт, стварно прекрасни услови. Може ево и родителите или обкружувањето, многу ни е близко да го посетат тој автокап, стварно има што да понуди и Преспа да се запознае. За жал, много малко ја знаеме Преспа, много ако ни е тука, да. Ако ни е тука. Меѓутоа, стварно и кампот нуди просторија за изведување на настава, спортски терени, спортски активности, но секако и обкружувањето дозволува, бидејќи ја ми настави по природни науки, да сето тоа го склопат како еден таков образовен процес. Не остана уште екскурзијата од трето одделение, другите се реализирани. Во понеделник ќе завршуваме таа екскурзија. Мислам, видите, екскурзиите не се само шетање, туку многу повеќе од тоа, запознавање на својата татковина, меѓутоа и доста сето она што го учат учениците низ градивата, односно по предметите се среќаваат. На пример, еден пример ќе земам, значи не било кој рудник да го учат, кога ќе го посетат сосема и други или хидроцентрала или некои манастир или било што. Многу подруго е која ќе се види, која ќе се доживее тоа, за да се научи, него и само да се прочита од наставното градиво. Прочим и тоа е целта на овие екскурзии и ги делија, меѓутоа се, јас би рекол, еден бит на настава. Исто ние бевме во саботата, јас бев со шестото одделение, како одделенски раководител. Меѓутоа, според планот и програмата на часовите по географија, беше реализирана екскурзија од научно-забавен карактер со шестите одделенија посета на планетариум во Скопје, а седмите и осмите беа Кокино и Куклица. Мислам, редко кој од Охрид некој го организира ваква екскурзија, меѓутоа колегата по географија, Дочи Максимовски, секоја година има организира посета на овие локалитети, Кокино, да, ретко која видел, да, и Куклица исто така. Инако реализирани се во од трето одделение екскурзиите, реализирани се за од прво одделение беа на аеродром Струга и така, другите, да, си беа прилеби тоа според програмата што е, да, во тек е за настава природа. Така да сите екскурзии што се се предвидени во планот во годишната програма се реализирани. Така што не можам никога да не ве прашам овој период за полуматурските прослави. Тој тоа е. Собираше понудувач со верувам. Така, апсолутно. Тоа е нели исто законско најниската цена? Така, најниската цена кај нас бе понудени повеќе понуди, меѓутоа најадекватна беше на хотел Аквалина и минатата година. Беше каде што стварно добро искуство беше минатата година да се работува со нив и ова година некако е малку на страна, меѓутоа таа вечер име, ајде да речем во наводници, последна вечерна дружба на целата генерација и мислам дека треба да биде така, да им остави впечаток и да им остави долго сеќавање на учениците, бидејќи ако е во централниот дел, може би ќе дојдат од други училишта, па ќе се занемари самата прослова, али мислам дека минатото година искуството си го докажа дека стварно убаво се презентира. Да, и кај нас исто помина таа процедура, од совет на родители имавме представници, се отворија сите понуди и се одбра хотел Амбасадор. Да се надополнува во врска со екскурзиите, тоа не е екскурзија, тоа е еден од проектите имплементација на правата на децата во основното училиште Братство Единство, кое што е единствено во нашата општина, кој што испраќа 8 ученици во Швајцарија, во Троген, двонеделен престој. Пред 3 години јас бев таму во Швајцарија и на вистина... Тоа е некој со работка? Со работка со коалиција Сега.
Тоа е детски правобранител во училиштево, кој што работат цела година. Да, цела година работат со мултикултурни работилници и престојуват во Швейцарија. Таму се исто така се дружат со деца во други држави. Јас кога бевме со Украина, секоја година со различна држава и учениците пренесуват искуство од тие. Значи, единствени сме во општина, што има та, не е таа екскурзија, мислам во склопот на екскурзија, меѓутоа во проектот за имплементација. По 8 ученици одат. Да. Што каде ке слави Свети Климент? Свети Климент, да. Значи, Свети Климент веќе имавме една состанок на Совет на родители, беше дискутирано за полуматурата. Значи, Свети Климент најчесто уште не има завршена целата постапка. Има време, чекаме да ги видиме соодветните датуми. Нормално сме поврзани со екстерното тестирање, дали да го избереме точниот датум, бидејќи во барањето најчесто ги ставаме точниот датум. Ние инаку, полуматурата ја правиме во централното градско подраќе, покрај брежјето, до сега не сме имали проблеми, најчесто прекрасно си поминуваат учениците. Се бараат понуди, тука ги вклучуваме дури дел од учениците, доколку имаат посебна желба, ги разгледуваат заедно, покрај представникот Совета на родители, бидејќи самите родители се тука вклучени, да им се допаѓа тоа место, го слушаме нивниот глас, така да и оваа година таа постапка ќе се запазиме, бидејќи ги сметаме дека полуматурата најпрво ја правиме нормално заради нив и сакаме тие мали желби колку што можеме во законските рамки да ги испочитуваме. Заедно се големи во сите случаи. И еве зборувавме за уписите во прво одделение за тоа како вие собирате ученици во училиштата, но дали средните училишта се заинтересирани да би ги земат сега веќе? Па моја гледиште е дека поагресивно треба да настапат во однос на промоцијата на сите нивни училишта. Гледам некои веќе од училиштата имаат стручните, па и обществените, би можел да кажам. Имаат веќе некои најави направени спотови во однос на привлекување на ученици. Меѓутоа мислам дека тоа треба да го прошират не само во нашата општина, туку и во други општини. Барем од опружувањето Струга, Кичево, Ресен, Вевчани, Дебарца и така натака, каде што стварно мислам дека на тој начин ќе придобијат долго повеќе ученици. Електромашинскиот училишен центар имав прилика да предавам таму пред години. Голем број на ученици имавме токму од тие градови на обкружувањето. Така да мислам дека таква е една добра промоција и текако би им донесла поголем број на ученици. Мево за пофалба е спотот на училиштето Ванчо Питошевски, кој што го имат стварно добро организирано. Што го издравотувавме ние, благодарам. Да кажам и стварно адекватно направен. И гледам, веќе буди интерес кај учениците кои го гледале во деветто одделение со разговор, дека веќе визуелно залепил кај некои ученици за да го посетат тоа училиште и да видат што е како. Па и да се одлучат. Тоа повторно се вративме на почетокот, дека сепак мора да се понуди кој што нуди за да ги привлечеш. Абсолютно, да. Имаше отворен ден во економското училиште, кај што нашите девет одделенци беа присутни, промоција од електромашинскиот училишен центар, од приватното училиште Кемал Јахја имаш исто така промоција. Тој што исто така имаме со работа. Колку толку желби веќе пројавено или па влијаат овие промоции? Имаат и како меѓутоа може би поголем дел се уште не се одлучи. Некој се. Може би затоа ние како училиште им овозможуваме кај нас стручната служба, задолжително веќе повеќе години да имат и дебата, тука се вклучени учениците кои што дебатираат за каде да продолжат своето, каде да го продолжат своето образование, односно кое во кое средно училиште, така да дел од учениците се спрема, нормално за да може да дебатираат предходно се спрема, а останатите ученици ја следат дебатата во присуство и на наставниците, сите што сакаат присуствуваат и тие се веќе и на еден начин едните секој си има избрано свое училиште и си го брани својот став, другиот си има друго училиште избрано и на тој начин веќе се запознаваат што нудат средните училишта. Но исто така тоа, како што помна колегата, е добро, поактивно и останатите средни училишта се вклучат, може би во вакви дебати каде што би му лесно на учениците, бидејќи знаеме не сите, некои се веќе одлучни точно каде. И ние како училиште веќе знаеме, им помагаме и разговараме и со нив и со родителите каде да се насочат,
За разлика од останати деца, веќе е каде што гледаат што нудат училиштата и нормално според нивните барања ќе пристапат до тоа училиште. Па и во плановите на одделенските часови, сега во 9 одделение, се планирани часови, каде после основното образование, така да и наставниците им помагаме, и наставниците им помагаме на децата да се одлучат, инако во нашето училиште дојде само да презентират од Учителско училиште, од Ванчо Ветошевски. Значи имаат кампања, најде да морат и убава, да, имаат брошура изготвена од самите ученици. Одлично. Мај месец на љубав, веќе кажавме, екскурзиите, полуматурите, државните надпревари. Државни надпревари, но и писмените им се тука, да помине што малку потоа ќе одмарат, нели, сепак. Заслужено. Беше добро на клоните од овој период. Па сега имаме и патронат во вторник, имаме патронат на училиштево, па вие сте поканети. Така. Ми останува да се благодарам на вистина. Зачнахме повеќе теми кои што се поврзани токму со вашата струка, со она што вие го работите постојано и дај Боже да информираме само за бодни работи за што повеќе награди до крајот да ги чекуваме овие резултати. И благодариме на поканата. Благодариме. Секогаш е добро да се каже се тоа на што вреди. Та и не може се во толку кратко време да се искажат. Некој ще има прилика. Ми благодарам на вистина. Очитуваните обрши емисијата Импромту, денешната посветена на образованието и на уписите во основното образование. И благодарам на вистина што не следевте и останете понатака на регионалната ОДА телевизија. Имајте пријатна вечер.